Благодарам. Додека еве службите утврдат дали во оваа сала со ова јако окрупнето мнозинство од, нели, најавуваа 68, 72 пратеника, не можат ни до 61 да се избројат, но ете, битна им е денешнава седница, не им беше битна заради нашиот предлог на закон за амнестија на уставобранителите, битна им е заради една друга точка. Очекував некој да се јави, да побара да биде дури и прва, но немаа таква храброст. Тука е скриена заради македонската јавност, морам да кажам, точката за предлог закон за изменување и дополнување на Законот за игри на среќа и забавни игри, прво читање, со европско знаменце. Е, затоа се пребројуваат да бидат 61. Ниту се заинтересирани за лицата со амнестија, тоа веќе за амнестија на лицата осудени од 27 април, ниту пак се заинтересирани за лицата со ретки болести. Апсолутно нема никаков интерес. Во цел овој памфлет од точки на оваа 106-та седница се крие само едно битно за оваа власт, која што вели дека опозицијата е таа што кочи, опозицијата ги кочи процесите, а само еден апел до лицата со ретки болести. Сето ова можеше да се случи во време додека беше министер господинот Беким Сали од Алтернатива, но не го направија. Премиерот не изигруваше министер за здравство во оваа држава. И за информација, точно во 17 часот е свикана Комисија за здравство. Ние сме подготвени вечерва повторно да се вратиме на пленарна седница и да ги завршиме сите овде собраниски процедури околу овие закони, но мора јавноста и лицата со ретки болести да знаат и да се свесни дека таа брзина во ова собрание нема да се ефектуира и надвор од собрание, односно дека, еве, по моја прогноза, најмалку 10 дена се потребни за да се направи, замислете, брз и интервентна набавка на овие лекови. Повторно памфлети, повторно лаги, но премиерот и си кажа во една прилика дека ќе продолжи како и до сега. Ве поздравуваат луѓето од македонските затвори, бидејќи ја следеа будно оваа седница, ви се заблагодаруваат за тоа што не учествувавте во тоа тие да бидат конечно после 6 години ослободени и велат дека ќе дојдат подобри времиња, секако не очекуваа од вас и ништо. Во тоа име, согласно членот 81 од деловникот, ставот 4, бидејќи сега од 17 часот е свикана, нели, итна седница на Собраниска комисија за здравство, а поради, нели, можноста да се овозможи брз и интервентен увоз, односно набавка на лекови за лицата со ретки болести, барам пауза од минимум 1 час или барем додека да се заврши со седницата, а потоа веднаш да се вратиме на пленарна за да ги завршиме овие закони. Ви благодарам.